Добро, прво, бидејќи немав дополнително прашање, но премиерот каже уште неколку работи за претходната тема за амбасадорите. Мојот совет е, не испраќајте политички амбасадори кои што уживаат доверба само од една политичка партија или од една коалиција, за да не биде за луѓето незгодно во јуни, во јули или во август следната година да се враќаат назад во Република Македонија. По однос на ова прашање за судскиот совет, една работа ќе ви кажам. Вие денес го излажавте тоа што го тврдевте пред една година. Пред една година рековте дека преку Министерката за правда, која што има право, согласно законот, да иницира, да отвори случај, да наметне точка, да предложи точка пред судскиот совет и да се разгледа тврдењето на поранешниот американски амбасадор дека некои судови или судии злоупотребувале притвор или судски одлуки, а се повикувале на авторитетот на амбасадата, реалноста е дека Министерката за правда никогаш досега, до денешниот ден, не предложила таква точка на дневен ред на Републичкиот судски совет. Таква точка не е расправана, нема заклучок, нема истрага, нема утврдување на фактичка ситуација, па да се одреди дали некој употребувал или злоупотребувал некоја позиција. Но што има во меѓувреме? Вие викате транспарентно зборуваме и вистина, точно е, ние приметивме преку градоначалникот на општина Сарај дека вие многу транспарентно зборувате. Зборувате транспарентно, тој вика, ми се јави премиерот, бараш од мене да влијам на членови на судски совет за смена на председател на суд. Ова се зборови на ваш коалиционен партнер, не се мои зборови. Тој кажа дека претходно не се согласил на такво влијание, а потоа вие сте му организирале преку антикорупцијската комисија одредени афери за кои што тој тврди дека се наместени. Тоа е реформата во судскиот совет. Втората реформа во судскиот совет е тоа што Киро Здравев е фиктивен председател на Републичкиот судски совет. Вистинскиот председател на Републичкиот судски совет е судивката Лорета Георгиева, ваш близок пријател, сопруга на вашиот долгогодишен соработник во Струмица и директор на комуналното предпријатие Зоран Георгиев, шеф на изборни штабови на СДСМ во Струмица за разни избори и кампањи. Оваа судивка, која што од основниот суд во Струмица експресно ја поставивте во Републичкиот судски совет, е вашето најголемо влијание во Републичкиот судски совет. И вие имате директно, партиско, фамилиарно и лично влијание преку судивката Лорета Георгиева и незиниот сопруг Зоран Георгиев во Републичкиот судски совет. Немам дополнително прашање, не сум задоволен од одговор. Благодарам. Одговор на третото